На Ом Петрески често одмара на Далматинската ривиера, заедно со неговото нуркачко друштво Амфора од Охрид, тој нурка на релација од Опатија до Дубровник. На Ом открива дека во месец октомври повторно заминуваат за Дубровник. Покрај редовниот одмор на Охридско-Струшката ривиера и краткото одмарање на некоја приморска плажа во соседството, фолк легендата на Ом Петрески не ја пропушта ни малку и Далматинската област. Речи си е постојан гостин на оваа ривиера, каде буквално знае и тоа како да ужива во сите нејзини благодети. Да, одам секој пат, значи, од Опатија до Дубровник. Тоа ми е релација секој пат за нуркање, за риболов, дружење, имам доста пријатели. Така да ги користам тие последни зраци на сончето, би рекол октомври, да прошетам натаму обавезно. И со моето нуркачко друштво, Амфора, така е, да ги поздравам сите колеги и другари. Се спремаме се пак да одиме на кај Дубровник и Цавтат. Значи, октомври ни е дестинација на 5-6 дена оди. Причината поради која намамува овој предел, како што вели Наум, за да се оди таму, се преубавите работи, особено во подводниот свет кој се крие во Јадранот. Берекол, подводни музеи, многу убави места, амфори, потопени бродови. Штом Роман Абрамович ја држи јахтата во Цавтат, се знае, ништо не е случајно, а и тој нурка заедно со нас, додава Наум. Душа ги чувам сплетени, за љубив, едни думи најнежни.